За случајот што ја потресе Македонија и регионот, разговараме со адвокатот Тома Фила. Господине Фила, ви благодариме што прифативте да говорите за Република. Да ви рече, да ви кажам, тој настан ја вознемири и Србија. Зато што од ние прво бевме со Тања Јурич. Па онда то помина некако. А ово што се деси во основна школа Владислав Примилкар и после во Младеновац, тоа ги узнемири. Затоа што не е важно дали е ваква или таква состојба, дали некој од надвор влијание или не, нема појм. Али дека народот се узнемири, тоа е заедничко и во Север, и во Македонија, и во Србија. Најважно е да се утврди мотив. Зато што уште не е разјашен мотив. Не верувам, не можам да сватам дека детето било убиено после 2-3 сата, а ако беше мотив за да земат пари, да грабнаја за узврат, да ја пуштат за пари, тогаш нешто не е јасно. За 2-3 сати е убиена, тогаш не е тој мотив. Второ што е битно за нас, дека се вознемири јавноста во тој смисла, да тоа е безконтролисано реагување. Тоа поминавме ние во Београд, со сите овие против насилје из Легоја, али се после тога то беше лешинарење кај нас и искористија за политички цели и то не беше добро. И сега и ова што се деси во Македонија и во Земири и српски од нас. Поготово што мислиме ние дали е могуче да некој од страни сили, без обзира да се русите или некој други, имат влијание во тоа. Ово е потпуно без везе. Ово е бега за Београд, од Београд за Бугарија, Бугарија до Турција. Не знам, не ми е јасно што се деша. И добро е што ги ставија сите во притвор, за да можат на мир да се спроведе истрага. Така, господине Фила, дали е, се согласувате ли дека има многу нелогичности во целиот случај? Дали е нормално да се киднапира девојче од строгиот центар на Скопје во денови кога Скопје беше најобезбедуваниот град во Европа поради самитот на ОПСЕ? Возможно ли да се изведе таков настан без голема логистика? А фала Богу да не и сестре и не, тоа требаше да трни со сестре. Може двете да ги земат, да ги киднапират и да ги убијат. Така, сите безбедносни сили се употребени за обезбедување на настанот кој се деси. Али ви знаете добро дека првиот куршум не може да се заустави. Вториот да не се деси. Така е, се обучени нашите безбедњаци. Тоа се од Америка. Исто така, све ова може да се деси. Не е тоа ништо необично. Пред куќата, кога одеше на школа, јас битовски на школа. Така, нема варетам. И тогаш е грабно. А фала Богу да не беше и сестра и со. Така. И двете ке ги. Господин Фила, се согласувате ли дека се направени големи пропусти во истрагата? Возилото со кое, возилото на предходно убиениот Панче, значи неколку дена се возело низ Скопските улици и тоа не е забележано од системот Safe City, каде што буквално се забележува секоја камера, секоја регистрација. Министерот за внатрешни работи изјави дека колата не била 5 дена возена од пред само тоа убиство, но тоа не е точно, неколку камери ја забележа. Направени ли се големи пропусти во околу возилото Citroen со кое е киднапирана Вања? Јас
мислам дека се сите тие се муабети, знаете. Знаете, овај, јас мислам да мора да тие се пропусти кои се дешават секогаш, знаете. Не е то, не е ново. Кај нас и во Србија исто. Заправо, успех на одбраната, одбраната е кога бранилац, адвокат брани, и управо се грешки на полиција и истрага. Овие имаат многу направено грешки, пропусти, се затоа што дават некои безмислени изјави и од министарот или од било кој друг. Тоа треба да се сообштење да се дави на даде од јавно обвинителство. Шта се дешава и кој до каде се дојде. Ние не знаеме заправо ни која е судска медицина. Дали е убиена со пистол или е убиена се угуши. Нити то него знам јас во Београд. Али можда и во Македонија знаат. Али во секој случај мора да се секој чекор да се 10 пати прорачуна да се направи. Значи има пропусти во истрагата, тоа сакате да. Така, нели е логично, господине Фила, доколку се бара еден човек да се бара и неговото возило, со тоа што неговата керка, значи на фризерот, објавила дека е исчезнато и возилото на таткото. Значи, нели е логично возило, како што се бара човека да се бара? Да, киднапирање, така? Да. А мора да се ако е возилото користено за киднапирање. Значи некоја врска има со ликвидација 2-3 дена порано од овој фризерото што беше. А возилото е користено за киднапирање па запален, колко што свати фриз. Да. Али во секој случај, секој чеко мора да се 20 пати размисли па да се превзе. Знаете, ова не е обично убиство. Нити за девојката, нити за него пред 2-3 дена пора. Мора да се врзе, да се утврди тачно и што е, и овој што беше, што е ухапсен во Турција, да се види дали тој организирал некоја група, дали постојат спискови за ликвидацији или за киднапирање. Све то мора да се дава секој 2-3 дена саопштење од тужилост, обвинителство. Тие мора да бидат и да се подметат, како да речам, нивната одговорност. За народ да биде во тек, али прво мора да се утврди мотив. Така, не ли е чудно, господине Фила, вела дека станува збор за користолюбие, а не е побара никаков откуп под мајката на девојчето? Не стигнале ли да добија, да побараат? Побарано, извините, кога да биде побарано, ако е за 2-3 сати убиена девојчето? Така, теоријата на полицијата е дека нешто излегло од контрола. Сега не знаеме што. Е, па може да се уши во ГПК-от или нешто така, не знам. Али во секој случај, ако е тачно дека е убиена, лишена живот како се вели, како вели правнички, со истрели од кушуми, тогаш не е удавена. Или ако е удавена, тогаш е ти подсумно пусти пукае во неце, не знам ни зашто. Не, ова све за почеток је многу замешена работа. Не вервам дека ако ти сакаш да уцениш некој и да земиш пари, таа продаде некој два стани или не так што, или од дедо му да заработат пари, тогаш не се убива девојчето одмад после 2-3 сати. Нешто се излегло од работа. Појке мене ме брине, дали постои спискови, ако постојат спискови со планови за киднапирање и убијање, тогаш е многу опасно, тоа е тогаш тероризам и не е обично убиство. Значи, можна е да станува збор за организирана група? Може,
Da, kako ne. Sve je dozvoljeno, sve je moguće. Ako se ne se utvrdi motiv. Motiv je osnovna priča. Tak, gospomin... Znači ubistvo bez motiv da biti. Так, го споменавте можниот сторито. Тој моментално се наоѓа во Турција. Можно ли е да побара да не биде екстрадиран со изговор дека ќе нема фер судење во Македонија бидејќи предвреме е етикетиран како убиец? Има ли начин тој да не биде екстрадиран од Турција? Не може да не го екстрадира Турција. Што им треба во Турција? Македонски држави. Тој ќе го изручат одма, само треба процедура да помине. Да одлучи од све друго, а тој може да бара што сака. Тој е македонски државјан и мора да оди во Македонија, да му се суди. Така, тој на... Тогаш, не треба да се чека, него да се утврди што е и како е и што се десило. Така, кажете ми, од Македонија до Белград го однесол неговиот адвокат. Кажете ми, можно ли е тој да не знаел во што е вмешан осомничениот? Све е могуче, све е могуче. Али, ако го саслушате овој во Турција, од Турција кој ќе дојде и ќе рече, дали му рекол на адвокатот или Семцов, али тој мало е чудно да го вози до Белград и од Белград до Софија. А да не знае зашто. Така. Ако истиот човек го префрли. Исти, а неговиот адвокат го носел само до Белград, но, а друго лице го има префрлено од Белград преку Бугарија во Турција. Е, па могуче да не знаеше адвокат. Не, ништо чу. Не верувам дека со овој се фалеше со таа работа. А овај вториот од Бугарска, па третиот од Бугарска до Турција, тој сакаше да замажи трагови. Да не го најде. Така, очекувате ли значи македонската полиција и обвинителството да имаат цврсти докази, не само за сега имаме само тврдења на соучесниците дека осомничениот Палчо го ја има убиено. Очекувате ли македонската полиција да излезе со цврсти докази и да ги понудат пред обвинителството и пред судевите? Не дали ќе има, него мора да има. Затоа што значи ќе бидат многу адвокати кои секој од нас бара грешки. На тие грешки се заснива одбрана. Та... Тогаш мора да се води истрага без грешка. Секој чекор, зато ти го реко. 10 пати да се промисли што да се рече за јавност. А најважно е мотив. Зато што мотив ќе објасни. Зашто би тој Палчо би убил, ако нема некој рад? Да слушам зашто, дали е тој или некој друг, не и то мора да се. За сега нема зошто. За сега нема зошто. Нема, ако нема зошто, тогаш нема ни обвинени. Мора да објасне зашто. За како се удружија тие 4-5 души, се веќе во затвор. И треба да биде дуда. Така. На можните сторители ќе им биде одреден адвокат по службена должност. Кажете ми, ќе има ли било кој адвокат, не знам, мотив, докази да ги брани можните сторители? Ке, види, ние адвокатите не браниме злосторци. Го браниме човеку. А никој човек не, ни еден човек не е толку црн да нема нешто бел. А овие углавном ќе се бранат да не се криви. Така. И така да има маневарски простор за адвокат. Така, во една прилика вие имате изјавено дека вашата мајка ве терала или ве наговарала да не браните некој случај. Сега не можам да се сетам за кој случај. Дали е нешто може би слично како со малата Вања? Ово беше слично беше со Тања на Јурич. Аха, така. Значи сепак добар пријател. Како исто нашата Вања слично, така. Црна Гора. Убил девојчица од 6 години. Ја убил, ја полили со бензин и ја запалил. И тогаш е последна смртна казна која е извршена во Црна Гора.
Koja godina je to, izvinete? A nema pojma, da. 90 i neko. Tak. Ne, se cekljam, pokovo komunizam je što. Tak. Ja dugo trajam, 60 godina su malo, 50 godina su malo. Tak. А, сакам да ве прашам и нешто што што нема врска со актуелната со актуелниот случај. Во една прилика имате изјавено дека многу тајни ќе однесете горе кај Господ. Кажете ми за кои тајни се работи? Дали можеби за судењето за на Милошевиќ, за Аркан, за признавањето на МПЦ за кое имате голем удол? За што ќе за кои тајни ќе ги однесете? Не, па ево на пример за признавање на Македонска православна црква. Јас бев со дедо Стефан и со патриархот Ириней. Третиот бев човек во преговор, првата фаза преговор. И тогаш што реков, тогаш што се деси, тогаш дорки однесат огром. Зато се закалнат. Исто за Милошевиќ, и за Аркан, и за Ашанин, и за многу тие. Имам сознања, али има професионална тајна меѓу бранилац и адвокат и клиент. И не можам да тоа да го кажам. А имам и други работи кои не се баш. Така, и за крај да ве прашам, така и за Така, и за крај да ве прашам, се кандидиравте за градоначалник на Белград. Секоја чест што се уште имате сила да се занимавате со политика. Да ви кажам, прво тоа е продолжеток од старата кампања. Пошто прихватим да бидам и заедно со Шапич работаме ние заедно. И јас мислам дека и сега ако победам и ако Шапич победи, ќе биде истиот систем да се настави. Е сега дали ќе биде така или не ќе биде така. Јас започнавме многу работи во Белград, некои се завршени обиколница, железничка станица, треба да се заврши автобуска. И има многу работи кои започна. И сега ни треба 2-3-4 години да заврши. Јас не знам дали ќе бидем жив, али Шапич и овие ќе заврши. Тогаш, после тоа, тога треба да бидат избори и да се може да се промени власт. Така, вие имате малце поинаков избор на градоначалник како во Скопје, така да од многу работи нели зависат. Па јас рачунам дека ако јас добијам избори, тогаш би Шапиќ би бил со мен. Нема шанси да ние двајцата не завршиме ово што почнеме. Така. А, господине Фила, ви благодарам за разговорот за Република, а ми беше голема чест, многу ве почитувам и ви посакувам, значи, пред се добро здравје и успех во вашата работа. Хвала, хвала се. Така, се слушаме, поздрав. Ми е Македонец. Така. Ви благодарам.